Нови сет мерки наменети за економијата, конкретно за странските инвестиции, објави владата на Република Македонија на денешната пресконференција на која се обратија премиерот Зоран Заев и вице-премиерот за економски прашања Кочо Андјушев. Беа истакнати мерките кои содржат три главни столба и како што беше посочено, ќе бидат подеднакво наменети за домашните и странските инвестиции. Главен критериум за добивање помош од државата ќе биде резултатот од работењето, односно ќе бидат помогнати оние компании кои се подготвени да испорачаат раст на приходот во текот на тековната година. Во реализацијата на нова стратегија за раст на економијата и за подобар стандард на граѓаните, свесни сме дека вложуваме пари на граѓаните. Тие се акционери во оваа иницијатива. Ним треба да им ги испорачаме резултатите кои што ги очекуваат. Резултатите ќе ги постигнеме доколку ги оствариме приоритетните цели на новата економска политика на владата за индустријски развој на Република Македонија. Се обезбедуваат средства како владина поддршка, компаниите храбро да влезат во инвестиции за нови производи и да влезат на европските пазари, а во фокусот ќе бидат ставени малите и средни предпријатија, истакна премиерот Заев. Кога ќе погледнете нанапред во иднината, секој ќе треба да ја види Македонија како сериозен генератор на домашниот, но и на регионалниот економски развој. И тоа мора да представува наша заедничка цел. Со реализацијата на овие мерки очекуваме зголемување на учеството на извозот во вкупниот раст на бруто домашниот производ, но и промена на структурата на извозот кон поголем опфат на домашни производи, суровини, материјали и услуги. Нашата земја го заслужува тоа на економски план. Од владата ги повикуваат компаниите да бидат храбри да инвестираат, а дека поддршката нема да изостане. Како што беше посочено, поддршката е планирано да се зголемува, како што се зголемува инвестирањето. Целта на овие мерки е да ја отвори инвестицијската спирала во Република Македонија. Тие мерки се поделени во три групи. Мерки кои што се однесуваат на целокупната економија, дополнителни мерки за извозно ориентираните компании и специјални мерки за малите и средни предпријатија. Мерките за мали и средни предпријатија се само за нив насочени, но овие предпријатија ќе можат да ги користат и претходните две групи на мерки. Важно е дека сите мерки се насочени према и странските и домашните инвеститори. Важно е дека сите мерки се само после постигнати резултати и предадена завршна сметка. И важно е дека сите овие мерки ќе бидат практично генератор на економскиот раст во Република Македонија, кој што очекуваме дека после нивното имплементирање ќе биде убрзан и дека резултатот од истото ќе можеме да го видиме сите во текот на следната година, а уште повеќе во текот на 2019 година. По објавувањето на мерките ќе биде отворена дискусија со стопанските комори, финансиски институции, МАНУ, универзитетите и сите оние кои сметаат дека можат да дадат придонес, истакнуваат од владата.